20. mart 2017. година, почитувани гледачи, термин за регионалните вести на КТВ телевизија. Министерството за земјоделство денеска соопшти дека деновиве ќе продолжила исплатата на субвенциите. Според Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, антикорупцијската комисија веќе дала позитивно мислење за реализација на финансиската подршка. Средствата се обезбедени, преостанува уште Златков да го депонира потписот во централен регистар. И производителите потврдија дека добиле ваква информација од Министерството, поради што велат средбата што требаше да се одржи денеска со ресорниот министер Михаел Цветков е одложена. По завршување на процедурите за депонирање на потписот на новиот директор на платежната агенција во централен регистар, очекуваме деновиве да почне исплатата на субвенциите, информираат од Министерството за земјоделство. Земјоделците чекаат Златков официјално да стапи на позицијата директор, како што им е соопштено и до крајот на неделава да почне исплатата на субвенциите. Во петокот Министерството ни соопшти дека денеска треба да се депонира потписот на новиот директор на платежната агенција, а тоа значи дека наредните денови ќе почне исплатата на субвенциите, изјави председателот на Федерацијата на фармери Никола Стаменов. Исплатата на субвенциите беше стопирана по последните парламентарни избори поради различното толкување на изборниот законик. За надминување на проблемот, Министерството изготви предлог измени, но на владината седница на која тие се разгледуваа беше заклучено антикорупцијската комисија да се произнесе околу можноста за реализација на поддршката откако ќе ги согледа сите законски решенија кои го регулираат овој процес. Субвенциите за 2016 година треба да се исплатат најдоцна до 30 јуни годинава, а за финансиската подршка на земјоделството во 2017 година се обезбедени 100 милиони евра. Денеска и утре посебен сообраќаен режим од новиот кружен тек до спојот со Северен булевар во Кавадарци. Поради интензивирање на градежните работи на дел од улицата Северен булевар Влесот Росоман, Општина Кавадарци воведува времен режим на одвивање на сообраќајот на делницата од новиот кружен тек над училиштето Гоце Делчев до спојот со Северен булевар, информираат од Службата за односи со јавноста при Општина Кавадарци. За таа цел се известуваат учесниците во сообраќајот како и граѓаните, дека денеска и утре, понеделник и вторник, за сообраќај е затворена едната коловозна лента во насока од Росоман кон новиот кружен тек. На овој потек сообраќајот ќе се одвива контролирано по една коловозна лента во двата правци. Се информираат учесниците во сообраќајот дека на 22. и 23. март, среда и четврток, за сообраќај ќе биде затворена лентата во обратен правец од новиот кружен тек кон Росоман. Општината со надлежните и сообраќајната полиција ги превзеде сите мерки за соодветно обележување и поставување на патна сигнализација. Се молат граѓаните и возачите да се придржуваат кон новиот времен режим на сообраќајот и да ја почитуваат соодветната патна сигнализација, стои во известувањето од Службата за односи со јавноста при Општина Кавадарци. Надзорниот орган, изведувачот и градоначалникот Стојан Челазов денеска на терен извршија увид во работите на патот Росоман, село Сирково. Интензивно се работи на патот Росоман, село Сирково. На терен денеска излегува градоначалникот Стојан Челазов, надзорниот орган и изведувачот. Се следеа работите, квалитетот на материјалот и интензитетот со кој се работи. Лазов е генерално задоволен и вели, ако послужи времето за еден месец, ќе биде целосно готов овој патен правец. Изведувачот потврдува, до крајот на оваа недела ќе биде завршено тампонирањето. Следниот понеделник се продолжува со фаза на асфалтирање. Заедно со надзорот и со изведувачите дојдовме да видиме и да исконтролираме на некој начин како течат активностите градежни за изградбата на овој пат, односно, бидејќи влеваме во последната фаза на тампонирање и асфалтирање на овој пат, значи да видиме дали е се она како што е напишано во тендерските документации. Задоволен сум од тоа како се изведува, задоволен сум од динамиката и од планот, бидејќи на вистина имаме работа со фирма која што си ја знае и си ја познава работата,
нивните проценки се дека до сабота, значи ќе биде завршено комплетно тампонирањето на овој пат, а веќе од другата недела ќе почнат активностите за припрема за асфалтирањето. Така да до крајот на месец, како што кажав, минатиот пат до крајот на согласно временски услови, мора се кој да кажувам. Значи ако имаме врнежливи денови, нормално дека активностите ќе забават. Но во секој случај овој пат Росоман-Сирково е пат кој што ќе има навистина значење за жителите. Во неколку фази се гради локалниот пат Росоман-Сирково. Беше издвоен како една од клучните потреби на граѓаните. Парите за истиот ги обезбедуваат три страни. Средствата за овој пат преку ИПА, за овој пат Росоман-Сирково се обезбедени, да повториме, преку ИПА грантот, значи финансирани од Европската унија, преку Министерство за финансии и Светска банка како администратори, а општина Росоман е крајен корисник за, значи, самиот проект е подобрување на општинските услуги на општините во Македонија и висината на овој пат ги надминува овие средства, така да и самата општина Росоман е кофинансиер, односно да кажам дека за граѓаните, еве да знаат за сите, дека општина Росоман со над 10 милиони денари инвестира во овој локален пат, а тоа се навистина огромни средства, согласно оно што како завршни сметки, како буџети го имаме во наредните периоди. Со затоплувањето на времето започнаа и проблемите со алергиите. Поленот почна да ги измачува алергичните на него. Алергиите се се почести. Се смета дека аерозагадувањето ги менува поленовите зрна, а влијаат и издувните гасови во сообраќајот. Кога станува разбор за алергиите, влијање има и генетскиот фактор, т.е. фамилиарната предиспозиција. Алергените го напаѓаат ослабнатиот имунолошки систем, затоа граѓаните мора да внимаваат на чист воздух, чиста клима. Веќе десетина дена докторските ординации ги посетуваат се повеќе и повеќе пациенти што си имаат мака со поленска алергија, кивавица, солзење на очите, течна секреција од носот, чешење или пецкање во очите, носот или во грлото, зацрвените очи, темни кругови околу очите и кашлање со знаци дека може да стане збор за алергија од поленот. Најчесто се јавува на пролет, кога најмногу цветаат растенијата. Последната деценија се повеќе луѓе се соочуваат со овој проблем, а меѓу нив има голем број млади. Алергијата може да даде и кожни реакции, а може и да направи компликација по здравјето, кога прво се јавува проблем со синусите, а потоа, ако не се санира на време, може да се прошири на дел од органите за дишење. Докторите информираат дека има се повеќе млади пациенти тинејџери. Алергените го напаѓаат ослабнатиот имунолошки систем, затоа оние што се соочуваат со нив мора да внимаваат на имунитетот. За алергија помагаат со одветни лекови, ако е потребно се даваат и антиинфламаторни спрејови. Симптомите на алергија може да се менуваат во зависност од концентрацијата на поленот во воздухот. Присутноста на поленот во воздухот е најголема наутро, додека во текот на денот со растењето на температурата се намалува. Од ноќеска на полноќ бензините и дизел горивата поевтинуваат за 2 денари по литар. Новата малопродажна цена на бензинот Евросупер БС95 ќе биде 65 денари, а на Евросупер БС98 ќе изнесува 67 денари за литар. Евродизелот ќе се продава за 52, а екстралесното масло за домакинство за 40,5 денари за литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. За 1,337 денари поевтинува и мазутот, е 1 килограм чини 26,955 денари. Регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија информира дека просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена била пониска за 6,38% и изнесува 51,570 долари за барел. Во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци денеска се одржа меѓународниот натпревар по математика Кенгур. Учествуваа ученици од 1-то до 9-то оделение.
Денеска во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци се одржа меѓународниот надпревар по математика Кенгур, чија цел е промовирање на математичката култура и јакнењето на интересот за математика. Учествуваа учениците од прво до девето оделение, израдува и нивното масовно учество, односно интересот за математичко докажување, велат од училиштето. На 20 години овој надпревар го организира Сојузот на математичари на Македонија. Станува збор за еден од најпрестижните надпревари од ваков тип во светот, посебно ценет во многу универзитетски средини. Надпревар кој, иако се одржува еднаш годишно, врши силно позитивно влијание врз развојот на учениците, посебно врз оние кои континуирано учествуваат на него, така барем покажуваат искуствата, додаваат организаторите. Во тивка и надпреварувачка атмосфера помина денеска Кенгур надпреварот во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето. Секој со своето знање и според математички напишаното, ке ги очекува и резултатите. Несомнено, велат од Сојузот на математичари, има квалитетни млади математичари во Македонија. Во вестите информации од спортот и во вториот надпревар од Суперлигата Фени е поразен, овој пат во салата Јасмин, исто како и во финалето од купот Фени загуби од Карпош Соколи со 78-90. Екипата на Карпош Соколи повторно успеа да го надигра тимот на Фени и од салата Јасмин да си замине со полн плен. Во еден израмнет надпревар, домашните подклекнаа во самиот финиш, а клучна за победата на гостите беше серијата од 8-0 на 6 минути до крајот на надпревар. По почетното водство од 11-6, кошаркарите на Карпо Соколи на брзина се вратија, пошто првата четвртина заврши со минимална предност на кавадаречките кошаркари од 22-21. Избраниците на Малинко беа за нијанса подобри се до финишот од полувремето, во кој скопскиот тим направи серија од 12-4, заменувајќи на полувреме со предност од 4 поени, 44-48. Третиот период од надпреварот помина во тактичко надмудрување, во кое ниту еден од двата тима не доминираше. За Карпо Соколи, завршниот удар да го зададе на почетокот од последната четвртина. Имено по тројката со која Паич израмни на 68-68, гостите направија серија од 12-2 и за прв пат дојдоа до двоцифрена позитива 70-80. Фени се приближи до 76-82 на 2 минути до крајот, но Пери со тројка стави крај на надежите на домашните кошаркари, кои на крајот претрпеа и би рекле убедлив пораз од 78-90. Капитенот Николовски со 18 поени и Новелијата Пантич со 14 беа први стрелци кај Фени, додека Зековиќ со 18 и Пери со 17 беа најдобри во екипата на Карпо Соколи. Во наредното коло, Фени му гостува на тимот на Кожов. Хеттрик за кавадаречките фудбалери. Во три пролетни кола Тиквеш забележа исто толку победи и повеќе не е последен на табелата. Мики Виденович. Фудбалерите на Тиквеш во есенскиот дел во втората македонска фудбалска лига освоија само 7 бодови и со право беа заковани на дното на табелата. Во зимската пауза кавадарчани го смени името и ги засилија своите редови со искусни фудбалери и сето тоа вроди со плод. Во три средби оваа пролет екипата на Тиквес забележа исто толку победи, од кои дури две гостински и со освоените 9 бодови, сега со вкупно 16, експресно го напуштија дното од табелата, прескокнувајќи ги екипите на Тетекс и Вардар Неготино. На средбата од третото пролетно коло во Тетово, по 0-0 на полувреме, стартот на вториот дел донесе многу возбуда. Тиквеш постигна гол, кој главниот судија Костадин Влахо најпрво го призна, а потоа по асистенција на неговиот помошник и големиот притисок од домашните, главниот судија го поништи голот поради наводен офсайд. Но затоа немаше никакви дилеми околу голот на Наумче Бакрачевски, кој во 75-та минута излезе сам пред голот на Реджепи и рутински ја смести топката во мрежата на домашниот тим, обезбедувајќи му на својот тим нов голем триумф.
Со оваа победа Тикве забележа скок од две позиции на првенствената табела и после долго време конечно избега од самото дно на кое сега се наоѓа тимот на Тетекс. За Тикве сега е тимот на Вардар Неготино кој заостанува два бода откако комшиите од Неготино загубија минимално 1-0 на гостувањето кај Новаци. Шанса за понатамошен прогрес, кавадаречките фудбалери ќе имаат веќе наредниот викенд во сабота, кога во Кавадарци ќе гостува токму тимот на Новаци, а екипата на Вардар во Неготино го пречекува второпласираниот тим на Скопје. Времето утре сончево и топло со мала до умерена локална облачност, попладне во западните делови, ќе има услови за локален краткотраен дошт, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец, температурата до 23 степени. Топлото време ќе го имаме се до крајот на работната недела. Тоа е прогнозата од Управата за хидрометеоролошки работи. Ние сме на крај од ова издание на вестите, ќе ви посакам секое добро со нашата програма. We'll be right back.